За 1419 лица е зголемен бројот на невработени само во ноември годинава, а од нив 523 биле вработени, па добиле отказ. Со ноемврискиот прилив, вкупниот број невработени кои активно бараат работа според најновите податоци на Агенцијата за вработување се искачи на 155.218, што е за 50.809 повеќе отколку на почетокот на годинава. Додека нема списоци, нема ни 6000 денари. Граѓаните да не одат во банка по парите. Во моментов, банките ги потпишале договорите со владата за исплатата на државните 6000 денари, но од Македонската банкарска асоцијација информираат дека исплатата сѐ уште не е започната. Еднократната финансиска помош е наменета за ранливи категории граѓани и овој пат ќе се префрлува на трансакциски сметки на примателите, а тие ќе можат да ги трошат исклучиво во продажни објекти за купување македонски производи и услуги со дебитна картичка. Законот за спречување и заштита од дискриминација во дискриминаторските основи ги вклучува и сексуалната ориентација и родовиот идентитет, истакна министерката за труд и социјална политика Јагода Шахпаска. Велиме, сите граѓани се еднакви. Сите граѓани имаат права на еднаков основ да учествуваат во јавниот живот, во креирањето на политиките, во подигање на животниот стандард и создавање услови за сите граѓани да се чувствуваат навистина еднакви.